Трета плоча. Трета плоча. Енкиду во сјајниот дворец на кралот влезе. Срцето му е притеснето и како птица небесна трепери. Тој за степата чезне, за полските животни копне, гласно, без престан жали и пак од градот кон дивината ита. Гилгамеш е натажен, зашто пријателот му замина. Тој се подигна, ги собра најстарите од народот, раката е крена и вака рече. Чујте ме, мажи, и погледнете ме. Јас по Енкиду жалам, јас по него ридам, како тажачка лелекам. Зошто ми е борбена секира на појасот, властигарка врака, на појасот меч? Зошто ми е радоста во очите, свечена одежда на телото? Зошто ми е сето тоа? Се подигна демонот и сета радост ми ја загорчи. Енкиду, мојот пријател, отиде во степата меѓу полските животни. Тој ја проколнува светата жена што го заведе и сесрдно на Шамаш му се моли богот на сонцето. Би требало на шарени килими да почива и во палатата да живее од лево до мене. Првенците треба нозе да му целиваат. Сите луѓе да му служат треба. Сакам сиот народ по него да тагува. Луѓето руби жални нека носат, искинати и испрашени. Покриен со лавовска кожа низ полето ќе јурнам, по степата ќе го побарам. Сам, со крената рака, Енкиду во степата стои. Ловецот го преколнува. На Шамаш сесрдно му се моли и вика. Осуди го проклетото дело на ловецот Шамаш. Богатството со тримуго, машката сила од земјумуја. Сите демони нека го измачуваат, змии нека се појавуваат пред неговата плашлива стапалка. Така тој ловецот го проколнува, од полно срце зборот му извира. И тогаш нешто го крена и жената што го заведе да ја проколне. Судбината сакам да ти ја одредам, жено. На деновите од твој живот крај да нема. Моите клетви над глава нека ти стојат. Улицата нека ти биде живеалиште, а аголот над зидот дом. Нозете со рани да ти се уморени вечно. Просјаците, отфрлените, по образите нека те удираат. Трпам глад и жет ме мачи, зашто во мене стрвоста ја разбуди, а јас да ја запознаам посакав, зашто од моето поле во град ме одведе, проклета биди. Зборот од устата негова Шамаш го чу, богот на жешкото пладневно сонце. Енкиду, пантеру на степата, зошто светата жена ја проколнуваш? Таа храна од масата на божицата ти даде, боговите каква што добиваат, вино ти даде да пиеш, кралот какво што пие, свечена облека ти даде и појас. Сјајниот Гилгамеш за пријател ти го даде. Великиот Гилгамеш е пријател твој. На шарени килими тој да одмораш ти даде. Лево од него да живееш во блескава куќа ти даде. Првенците на земјата нозе да те целиваат и сите мажи да те обслужуваат нареди. Во Урук, град, сите по тебе тагуваат. Искината и прашлива облека носат. Гилгамеш со лавовска кожа на грбот по полето ита, те бара по степата, доаѓа. Енкиду зборот на силниот бог Шамаш го ислуша. Пред својот бог срцето го смири. Облакот прав во далечината свети. Со бела светлина Шамаш направи да блеска. Доаѓа Гилгамеш, лавовската кожа како злато светка. Енкиду со пријателот в град се враќа. Нова болка срцето на Енкиду го обзема. На пријателот му кажува што го мачи. Тешки соништа ноќва видов, пријателе мој. Небото виеше, а земјата со трепет му одговараше. На некој силен сам му се протиставив. Како ноќ лицето темно му беше, со поглед втренчен беше. На пес пустински му беше сличен, како јастреб крила и канџи имаше. Ме зграби цврсто и в бездна ме фрли. Во длабина тешка ме пушти да пропаднам. Ко планина тешка врз мене нешто лежеше. Тежина на моето тело, како спила голема ми тежеше. Тогаш ликот ми го преобрази,
а рацете во крила птичи ми ги претвори. Летај длабоко, длабоко во домот на темнината, во живеалиштето на Иркалин. Спушти се во домот од каде враќање нема за оние што еднаш во него стапнале. Оди надолу по патот по кој враќање нема, чија насока ни лево ни десно оди. Во куќата влези каде луѓето желба за светлина немаат. Правот им е храна, а калта јадење. Во пердови се облечени, со крилја како лилјаци и утки. Не бараат светлина, живеат во темница. Тогаш под земја во живеалиштето стапив. Тука кралските капи од глава се симнати. Понижени се тие на престолот што седеа, и со земјата владееја од прастари дни. Во куќата во која влегов, темната куќа, свештеник еден живее и слугата негов. Живеат и најљубените од великите богови. Живее Ерешкигал, кралицата на земниот и подземниот свет. Пред неа писарката на земјата клечи. Имињата во глина ги втисна и ги прочитуваа. Ерешкигал главата ја подигна и ме здогледа. Запиши го и овој. Еве, тоа е сонот. Тогаш Гилгамеш на Енкиду му рече: ножот свој земи го и на злиот дух на смртта посвети го. Кон тоа огледало додај, тоа нека го растера. Утредента, штом сонцето светна, Гилгамеш портата на храмот ја отвори. Маса од елемак дрво изнесе, ќуп од црвен камен со мед наполни, на масата принесе се и на богот на сонцето го остави да лиже.